Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Иначе изобилуваат овие турски серии и српски шоуа кај што се бираат таленти од пензионери па до, не знам, млади таленти. Едноставно, примлен сум, многу често каналите да ги гледам, да ги вртам каналите на овие странски сателитски телевизии. И едноставно, кога ќе споредам какви све телевизии имаме, нашиве стварно, мислам дека се повеќе ќе губат гледачи. Сме заборавиле што значи добра телевизија и едноставно гледачите немаат со што да споредат. Ако ги погледнете, да не одиме подалеку, српските телевизии или било кои регионални телевизии овде, ќе ви стане јасно колку многу заостануваме на тој план и мислам дека тоа им се враќа на телевизиите како бумеранг и затоа секојдневно се помалку гледачи имаат. Ноќен експрес на канал 77.